Една корекција, а не нека знам каде лета, мислам, не може да полета вашиот авион. Преполн е со глупости, извинете, не лично вие, меѓутоа вашата влада. Значи, тенденциозно не сакаме да говориме како опозиција. Сите скандали во делот на здравство, тоа потпомогна во делот на здравство да немаме отварање на клиничка болница Битола. Тоа беше проект кој требаше, еве, со изјава на Филипче веќе да ја започнат. Се она што значеше транспорт и врски, односно во делот на тоа министерство за отварање на нови патишта, односно отпочнување, го нема. Еден автопат го почнавте со плех музика и то започнат и завршен во делот на ВМРО-ДПМНЕ. Мислам дека и вие сте свесни, освен со задолжувања, без вложување и капитални инвестиции, во делот на извозот кој е благодарение на развојот на тие технолошко-индустриски развојни зони, кажав од кое време, создадени и креирани. Ви благодарам. Во тоа време, во моја општина 6500 се вработени тогаш и никогаш после тоа. Значи, вие сте свесни, во овој дел имаме најголемиот пропуст. Во економијата го имате вие.